31. октомври, драги Скопјанки и Скопјани, е денот кога вие одлучувате каков ќе биде нашиот град следните 4 години. Вие одлучувате дали заедно ќе продолжиме по патот кој јасно го зацртавме. Патот на развојот, демократијата, сигурноста, стабилноста и вистинските приоритети, или ќе се вратиме во времето на митови, лаги, страв, закани, криење од јавноста и злоупотреби на градот за приватни цели. Скопје за 4 години доживеа целосна промена и тргна во правилна насока. Тоа е она што го нудам во следниот мандат. Да го завршиме започнатото и да изградиме европски и чист град со модерен јавен транспорт и квалитетна инфраструктура. Од другата страна, се понудија многу празни зборови, но уште поопасно, многу лаги. Лагите и криењето од вас, граѓаните, не смеат да бидат составен дел од политичката култура во Скопје. Бегањето од јавноста, бегањето од дебата и криење на вистината е нешто што ние сите заедно го искоренивме во 2017 година. Криењето на вистината е страв од собствените граѓани. За жал, тоа деновиве повторно го гледаме во режија на ВМРО-ДПМН и нивната кандидатка. Ваквото однесување е неодговорно кон вас, Скопјани, но и опасно подсетува на време кое верувам дека никој од нас не сака да се врати. Со ова, тие потврдуваат дека нема никаква промена во начинот на кој што сакаат да го водат нашиот град. Во недела, вие избирате помеѓу развојот на Скопје, кој што го започнавме заедно, отворена и демократска власт, или предавање на Скопје на истите луѓе кои што се деценији го уништуваа и работеа само за својот личен интерес. На 31. октомври излезете и изберете силно и обединето заедничко Скопје. Изберете напредок, изберете Скопје каде луѓето, а не политиката се важни. Да се обединиме за Скопје да продолжи напред. Социјалдемократски сојуз на Македонија.